Еве разговараме со госпоѓа Мерема Мемедова од Сдруженијето Жена, како најголем проблем кој што се истакнува последниве неколку децении е тоа што голем број од дечињата роми се уште дел од нив, да речем, не посетуваат настава. Што правите вие во соработка со институциите за ублажување на овој проблем? Па, вака, најпрво ги посетуваме родителите, комуницираме со образовниот медијатор кој е ангажиран од Министерство за труд и социјална политика, правиме профили на семејството и на еден начин системски го решаваме проблемот. Така, како тече целиот процес низ годините, ако може да ни кажете? Па вака, најпрво добиваме известување од образовната установа за отсуството на дечињата, а потоа разговараме со правните служби на училиштето каде се советуваме за пристапот и за методот кој ќе го користиме при контакт со семејството, како и организираме средби на која присуствуваме заедно. Го посетуваме семејството, откриваме која е причината за непосетата на децата на училиште, разговараме со образовниот медијатор, ја вклучуваме и општината доколку е потребно, зависи кој е проблемот, и така на еден начин системски го решаваме проблемот. Да, рековте ги детектираме проблемите поради кои што децата не посетуваат настава. Кои се најчестите проблеми кои што сте ги детектирали и колку државата, односно системот, може да влијае на решавање на истите? Па вака, видите, најчести причини за непосета на образовната установа е што детето од почетно од детска градинка се добива навиката за посетување на образование или на образовна установа. Така да има семејства кои дечињата не ги пуштале во градинка и сега овде кога на почетокот ќе се соочат веќе со задолжително основно образование, имаме како отсуство на навика за посета на образовна установа, а и друга причина може да кажам дека и финансиската стабилност на семејството. Така, може би појдовниот проблем е што голем дел од тие деца не посетуваат градинка, а зошто не посетуваат градинка? Најверојатно и поради општиот проблем кој што ги има во Македонија, просторни услови да сите деца да бидат згрижени. Така да е, просторните услови се до некаде проблем, но сепак ќе кажам и финансиската стабилност, како и тоа што сметаат дека има кој да се грижи за дечињата во домашни услови и ги задржуваат во домот. Мали се, има време кога да посетуваат училиште и така настанува ова проблемот со непосетување на детските установи, односно на детските градинки. Еве малку попластично за тој процес, односно тие активности, каде следат настава, каква е тој вид на настава и слична? Кој се е вклучен во таа настава за тие дечиња? Па вака, видите, ние во детска градинка преку проектот што е инклузија на деца роми во предучилишно образование, имавме да кажам во изминатите неколку години имавме повеќе активности кои ги спроведувавме во нашата општина, како дел од нив беа читачки клуб со мајки ромки, на кој присуствуваа мајките на дечињата кои се вклучени и на еден начин им се представуваше, на секоја средба им се представуваше по една детска книга која тие потоа во домот треба да им ја пренесат на дечињата и да стекнат навика кај децата за љубов, да кажам, спрема книгата. Друга активност ни беше редовни теренски посети, директни посети на семејствата при кои ние вршевме како едукација и мотивација на самите родители за да ги пуштаат своите дечиња во детска установа,
каде нели ова вродуваше со плод и имавме поголема бројка на вклучени деца роми во детските градинки. Сега овде нели во овој процес ги вклучувавме и воспитувачките од детските градинки, и имавме како активност во која еднаш месечно мајка ромка беше воловена воспитувачка. И така да овде овој однос нели што го изградивме спрема односно помеѓу мајките ромки и детската установа, односно воспитувачките, вродуваше со плод да тие се помотивирани и да повеќе сакаат нели нивните дечиња да бидат вклучени во тој процес, како и активно да ги вклучат и во основно образование и понатаму во средно образование. Да. Кој регион го покривате и ајде може ли да ни кажете некоја неофицијална бројка колку дечиња поминале низ тој процес? Па вака ние го покривавме нели регионот од Виница до Берово, односно до Пехчево, и можам да кажам дека од прилика секоја година во сите овие нели во Виница, Делчево и Пехчево, како една, како да кажам, како една средна бројка земено нели од сите години, секоја година имавме барем минимално вклучено по 15 дечиња во секоја општина. Што не е случај денес, нели? Што понатака со овие дечиња, како тие продолжуваат во воспитно образовниот процес, основно, средно, факултет и слично? Имате ли за нив можеби некои позади нив успешни приказни? Па да, имаме нели овој проект се работи веќе многу подолг временски период, дечињата нели кои не беа вклучени во детските градинки, успешно се запишани во основно образование, успешно запишани во средно образование и дел од нив имаме нели веќе и запишани на факултети. Така да можам да кажам дека деца кои веќе посетувале детска градинка се многу поуспешни и во основно и во средно, па дури нели имаат волја или едноставно сакаат да продолжат со своето образование и да завршат дури и факултети. Целта нели да се намали бројката на вакви дечиња кои што не посетуваат настава, дали се намалува со текот на годините? Да, се намалува. Вака, ние имаме веќе еден подобар статус и во основно и во средно образование за вклученост на дечињето роми. Она на кое треба да се работи во моментот е недискриминацијата, односно во последно време кај нас дискриминацијата е многу распространета овде во основно и во средно. Кои други активности ги спроведувате како организација или жена? Па вака ги следиме изборните ветувања, раководиме со младинскиот центар, даваме поддршка за вработување на ранливи категории жени, имаме бесплатна правна и психосоцијална поддршка и слично. Какво е чувството кај граѓаните? Дали се јавуваат кај вас за овие активности за помош да добијат? Дали се одважуваат, да речеме? Да, имаме доверба од страна на граѓаните и често не посетуваат. Вашата организација се вика Жена, каков е статусот на жената во тој крај кој што го покриват? Вака, состојбата на жената во нашиот крај можам да кажам дека е лоша, поради ниските плати во текстилната индустрија и недостатокот на работни места. Значи овде кај нас во текстилната индустрија се работи од понеделник до сабота, по потреба и недела, па по потреба нели работат и после 3 часот. За сето тоа добиваат минимална плата или дури под минималната плата и со тоа се загрозува финансиската независност на жената, како и се добива нели социјална исклученост кај тие жени. Ако имаме финансиска независност, тоа апропо значи ќе имаме на некој начин и жената секогаш како да е втор план во семејството, дали е забележено економско насилство, односно семејно насилство во последниот период поради токму ваквата состојба?
Па директно поради тоа, поради финанси, не сме имале случаи. Најчесто е економското насилство застапено кај нас. Да, па кај нас немаме досега регистрирано таков случај. Така да не можам да зборувам. Да, што со семејното насилство, каков е статусот на жената во тој проблем, како да се ублажи оваа бројка која што генерално на ниво на цела држава е голема? Па вака најпрво треба да се врши едукација на населението за препознавање на семејното насилство и едукација за тоа што и како треба да превземат при настанато семејно насилство. Треба да се пружи заштита на жртвата од страна на институциите, како и целосна поддршка и помош на жртвата по претрпеното насилство. Да, тоа значи повеќе шелтер центри, поголема активност на центрите за социјална работа. Така да. Така, господја Мемедова, благодарам за разговорот. Имајте убав ден. Ви благодарам, Иван. Пријатно. Пријатно.